Високиот крвен притисок е проблем кај многу луѓе. Тој може да се контролира со рецепта од народната медицина. Ако сте доволно трпеливи и истрајни, користејќи го рецептот кој денес го избрав за вас, ќе го стабилизирате нивото на крвниот притисок за во идните 2 години. Што е потребно за да го направите овој природен лек? Половина литар вода, една чаша млади борови врвови, истата количина мелена сува шипка. Истата чаша за мерка ја користите и за да дозирате истолчени суви обвивки од кромит. Потребни се и од 10 до 15 сечени листови од црница. Измешајте ги сите состојки во сад. Полејте ги со вода и оставете ги да вријат 10 минути. Потоа тргнете го од огнот и веднаш процедете го подготвениот лек. Подготвената количина е за 2 дена. Распоредот зависи од вас, не е потребно да се пие на гладно. Може да го подобрувате вкусот ако додадете и малку мед. Конзумирањето на овој напиток треба да биде континуирано 4 месеци. Подобрувањата почнуваат да се забележуваат уште од првата недела. Прво исчезнува непријатната главоболка, а во исто време, освен што го нормализирате притисокот, го зајакнувате имунолошкиот систем, а помага и при болни крварења од нецата.